Ме прашавте, зборувам со народот. Да. Народот знае кои се криви. Народот секогаш вика дека ајдете, вие демократи сте, чесни луѓе, да, излезете, направите, борете се, имате одлични предлози, ни ги читаат нашите предлози, ние секојдневно сме застапени по социјалните мрежи, се разбира, сме блокирани по медиумите, бидејќи медиумите љубат, сакаат да ги форсираат овие криминални партии, што биле, што се на власт, тие секогаш се на власт преку централна и локална власт, и да опстанат, бидејќи од нив добиваат доста пари. Така. Значи, тука имамо од 1991, почнувајќи од Бранко Црвенковски, човекот кој што е прочуен со најлошата приватизација со неговите пријатели, другари, криминалци, направија таква приватизација од државно префрлија на одредена мала група на луѓе кои што станаа супер богаташи, олигарси. И тоа е трагедија невидена.